Виница продолжува да биде лидер по бројот на вработените. Во изминатите 4 години локалната власт инвестираше во нова инфраструктура за индустриските зони. Градоначалникот Емил Дончев во денешниот отчет за сработеното во изминатите 4 години истакна дека голем дел од ветените проекти се реализирани со средства од буџетот, но и како инвестиции од владата. За овој период од 4 години асфалтирани се 22.250 метри регионални улици и патишта со вкупна вредност од 103 милиони и 500 илјади денари. Изградени се или реконструирани 8060 метри фекална канализација и 13.300 метри водоводна мрежа со вредност од 60 милиони денари. Инвестиравме во инфраструктура за изградба во новата индустриска зона, 30 милиони денари. Дончев истакна дека во оваа индустриска зона сега има шест фирми во која се вработени 200 граѓани на Виница. Општината го реши проблемот со атмосферската канализација во градот, за што се инвестирани 19 милиони денари, а се вложуваше и во подобрување на комуналната хигиена. Набавивме две возила за смет за потребите на јавното комунално претпријатие, со што значително се подобрија услугите на нашето претпријатие. Адаптиравме простории и пуштивме во употреба две рурални градинки и еден дневен центар за стари лица. Во овие две градинки, во селата Истибања и Трсино, во моментот се згрижени околу 40 деца, а дневниот центар во село Истибања го посетуваат повеќе од 30 пензионери. Набавивме ново теренско возило противпожарно и обезбедивме најсовремени одела за нашите пожарникари. Градоначалникот на општина Виница забележа дека реконструирани се и детските градинки, кои сега се енергетски ефикасни објекти. Исто така, со средства од буџетот се вложувало и во основните и средното училиште во оваа општина. Виница го решава и проблемот со поплавите, санирани се речните корита и асфалтирани се улици низ повеќе села. Градот на теракотите доби и мултикултурен центар, а осма година поред со општински средства се поддржуваат и познатите културни манифестации, Фестивалот на карикатурата, хуморот и сатирата, Ин Виница Веритас и Меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско здравоживо.